Струмица го доби првото интервентно престојувалиште за бездомни лица. Двата контејнери сместени во дворот на Црвениот крст во Струмица се опремени и набавени во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Во нив може да се сместат 15 лица, кои со решение што ќе го изготви меѓуопштинскиот центар за социјални работи од Струмица ќе добијат сместување и храна. Министерството за труд и социјална политика денес отворуште два интервентни центри во Битола и во Струга, а ги прошири постоечките капацитети во центарот Момин Поток во Скопје. Во овие центри бездомните лица ќе може да ја поминат ноќта на топло и безбедно место, да добијат оброк и психолошка и медицинска поддршка, најави министерката Мила Царовска. Заради тоа што бездомништвото не е само проблем на домување, туку и предизвикува и здравствени и социјални проблеми, и затоа сите институции одговорни за овие прашања треба да се подготвени да излезат во пресрет на оваа група на наши сограѓани. Но денеска како порака до сите е дека навистина Македонија оваа година ја пречекува зимата спремна, поради тоа што Скопје не е единствениот град каде што имаме бездомни лица. Токму затоа, оваа година, во соработка со Црвениот крст, Министерство за труд и социјална политика и обштините, отвараме уште 3 дополнителни пункта на територија на Македонија, кои што ќе работат како регионални центри за бездомни лица, и тоа се во Битола, Струга и Струмица. Истите се подготвени и опремени со храна, облека, кревети и можност за добивање на топол оброк за сите бездомни лица кои што ќе се појават во периодот на зимата, и тие ќе работат 24 часа. Важно е да се каже дека и центрите за социјална работа се подготвени за директна соработка со Црвен крст, за да може да се превенира смрзнување на лица на улица и да државата конечно си ја земе одговорноста или работата во свои раце. Пунктот за бездомници на Црвен крст во Момин Поток за време на екстремно ниските температури овозможува сместување во привременото прифатилиште кој има капацитет од 32 лица во исто време.